председателе, како што најавив и за претходниот амандман, станува збор за 3 последователни слични амандмани со иста сума. Во овој случај со овој амандман се предвидуваат 18 милиони динари за промена на начинот на загревање од мазут на болницата за геријатриска и палијативна медицина 13 ноември во Скопје, за да се заштити здравјето на ранливите стари лица и жителите околу. Јас нема повеќе да образложувам, освен што уште еднаш ќе потенцирам дека станува збор за исклучително високо загадување од мазут, кое што влијае и на старите и изнемоштени и возрастни лица кои што имаат сериозни проблеми, затоа се наоѓаат во овој дом. Дополнително, оваа институција е сместена во густо населена средина, тоа е општината Ѓурче Петров, и предизвикува дополнително загадување на амбиенталниот воздух околу болницата, односно околу институцијата, а тоа значи и за целиот тој регион во Ѓурче Петров. Апелирам, ве молам, значи овие амандмани не се дадени партиски амандмани, овие се во соработка со невладиниот сектор кој што се грижи за животната средина. Мене ми е навистина жал што ниту еден пратеник од власта не се приклучи на овие амандмани. Тоа кажува нешто, не сакам да коментирам што, но знаеме што. И затоа ве молам, апелирам уште еднаш и до заменик министерот и до колегите пратеници, станува збор навистина за животно загрозувачка состојба која што може да се ублажи, а понатака и да се спречи. Ви благодарам.